Стартуваат подготвителните активности за изградба на платформата за паркирање на возила меѓу Стопанска банка и Трговскиот центар. Од општината информираат дека во текот на наредната недела ќе имаат консултации со сите фирми кои имаат инсталации во коритото на Отиња, со цел непречено да почнат градежните работи. За да започне изработката на платформа за паркинг места, потребно е да се извршат консултации со сите засегнати страни кои што имаат поставено инсталации во тој дел од течението на реката Отиња. Откако ќе завршат тие активности, изведбата на платформата ќе може да започне, велат од општина Штип. Новата платформа, како што Ирис телевизија информираше, ќе ја гради штипската фирма Коле Транс Инженеринг, која дала најниска понуда на електронската аукција. На неа ќе се влегува од двете страни, а паркинг место ќе може на неа да најдат над 40-тина возила. Стартот на изградбата се очекува да почне кон крајот на месецов, а во рок од 2 до 3 месеци треба и комплетно да се изгради.